Рекреативците во градскиот парк добиваат ново катче со гимнастички справи. Уредувањето на истото е на самиот почеток, а го спроведува локалната самоуправа заедно со јавното комунално претпријатие Дервен. Градоначалникот Шадиев вели дека идејата потекнала од граѓаните кои по електронски пат секојдневно се во контакт со него. Справите ги постави Дервен, а општината го поплочи просторот со бекатон. Овој дел е ограден и се работи, кој што можете да видите, со гимнастички справи кои што би ги користеле рекреативците, бидејќи овој дел на градот, поточно градскиот парк, вклучувајќи тука дел од градскиот стадион, е секојдневно посетено многу голем број на рекреативци, истовремено и на мојата Facebook страница и на службената страница на општина Велес имаше неколку предлози од наши сограѓани токму за ваков вид справи да се монтираат, барем во паркот побараа. Ние донесовме решение, заедно со ЈКП Дервен почнавме на изработка на една од овие локации. Во меѓувреме, ова е само дел што може да го видите позади нас што го изработи ЈКП Дервен. Тука има уште шест-седум справи да се стават на ова место. Истовремено, парторно уредување го среди општина Велес со бекатон и останатиот дел. Просторот во градскиот парк сѐ уште не е готов, но според најавите на Чадиев, вакви катчиња за спортување се предвидени на други локации во градот. Иако активностите не беа предвидени во годишната програма, сепак Чадиев вели дека треба да се земат во предвид честите барања на граѓаните за овој вид на рекреација. Ние вакви справи планираме да поставиме минимум на уште две локации во градот. Значи, едната би била од другата страна на реката Вардар, едната би била негде околу Васил Главинов училиште, односно на тој дел од склопот на игралиштата. Едноставно, ова допринесува да сѐ повеќе се користи од страна на посетителите, од страна на младите луѓе, склоп на игралишта во кругов кај што се наоѓаме во моментов и сѐ она што е баш потребно и што го бараат граѓаните, ние го исполнуваме, иако не ни беше предвидено во првобитната програма за 2014 година. Од општина Велес велат дека ова е уште еден доказ за посветеноста на надлежните, да се посветува големо внимание на сите видови спорт, вклучувајќи го и училишниот и рекреативниот.